Селам алейкум и поздрав до сите вас. Браќа мои и сестри мои, многу луѓе не озборуваат. Многу луѓе зборот ми го зборат. Али знаеш што ќе ви кажам нешто? Вие озборувајте ме, а јас ќе живеам. Вие можете да ме озборувате, а јас да живеам. Не можам за никој да му ги затнам устите, не еден, туку се многу. Но вие само ќе ме гледате, а јас ќе уживам. И то не уживам со живот како вие. Ќе уживам живот со покорност кон Аллах Џелешануху и ќе паѓам во седжде. А не како вие. Кај мене нема, рекла казала. Кај мене има да знам човек да сакам, да ценам, да поштувам. Мене не ме интересираат луѓето кои како прават. Мене не ме интересираат кои како прават. Мене ме интересираат за мојот живот. Но, ако убаво и такви луѓе што има, зошто? Затоа што како вас, ако вие не сте, животот нема да биде интересатен. Со вас вие кои што зборувате, интересатен, поинтересатен е животот. Без душмани не е интересатен животот. Тоа да го знаете. А вие што ме озборувате, дали се смеете, дали ќе пишете добро, дали ќе пишете лошо, дали ќе ги зборувате моите зборови, ќе играте мајтап. Јас кога зборувам во име на Аллах Џелешануху, говорот од Аллах, вие мислите дека мајтап правите. Само ќе ви кажам нешто. Вие кои што мислите дека играте мајтап, кои што зборувам за динот, за ислам и се смевате, не се смевате за мене. Вие се смевате за Аллаховиот говор. Вие мислите дека ќе си играте со Аллаховиот говор. А оттука сведочите дека сте муслимани, ништо не е смешно, кој што зборувам за Аллах Џелешануху. Вие не си играте со мене, вие си играте со Аллаховиот говор. Ама не се секирајте, за сите ќе ви стигне Аллаховата казна. Катат.